Термин за вакцинирање добив за вчера. Меѓутоа, бидејќи бевме на службен пат, кој беше одамна закажан, бевме на еден регионален собир, не можевме вчера да отидеме во сала Борис Трајковски, но и секако и без тоа, уште од поодамна решив, заедно со неколку мои најблиски соработници, значи не сум сам, од кабинетот, сите сме од Скопје, да се вакцинираме во некој друг град во Македонија, затоа што има и такви шпекулации, има и такви дезинформации дека наводно едни вакцини се даваат во Скопје, други вакцини се даваат во други градови. Да разбиеме таа шпекулација, мислам дека е добро да и за другите и за останатите од што се на функција да го прават сличното. И јас сакам, здравје Боже, на 8.6 ми е втората доза, да ја пријамам некоја трета, сосема трета општина и мислам дека е тоа добро да им покажеме на луѓето дека сите вакцини што доаѓаат во земјава се проверени, сите тие се ефикасни и не треба да имаат никаков сомнеш. Треба што побрзо да го направат тоа, тој чин, затоа што гледате, над година дена сме практично као во затвор и добро е што побрзо да се враќаме во нормала и во приватните животи и во нашите професии. Дали ќе беше подобар пример да чекате ред као другите граѓани што чекаат ред денеска овде? Ја чекав ред. Ја имам договорено, значи во 14 часот имам договорено. Имаше пред вас што дојдоа порано. Јас се извинувам на тие, мене така им беше речено од раководството на болницата, ќе ги прашате. Иначе јас сум ако не сакав да чекам ред, ја ќе бев вакциниран пред месец дена. Бидејќи и по возраст, јас сум 58 годишен човек, мене ми доаѓаше редот многу порано. Меѓутоа рековме дека не би било добро да трчаме пред другите граѓани во ситуација кога пред месец дена немавме доволно вакцини. Сега е масовната имунизација почната и мислам дека е добро што веќе илјадници граѓани тоа го завршија и до крајот на другиот месец веројатно ќе завршиме еден значаен процент од целото население. Дали зборувавте со министерот Филипче, кога ќе почнат да се вакцинираат новинарите? Ја не сум отек, мислам дека имаше една група луѓе, колку што разбрав од новинарите кои беа над 40 години, така. Јас и со него и со премиерот во неколку наврати инсистирав затоа што добив барања од новинарските здруженија и под 40 години да се вакцинираат. Вашата работа е слична на нашата работа, контакт секојдневно со луѓе, на терен сте и тука постои висок ризик за зараза. Можам да го повторам тоа барање до него, се разбира. Мислам дека требаше и до сега да бидете овие групи како што ги нарекувавме ние критична инфраструктура, војска, полиција, практично вие сте на првата линија на фронтот и сте во значаен ризик, не дај Боже да бидете заразени. Председателе, ако може 2 или 3 прашања. Значи првото прашање ми е протеран руски дипломат, ме да соопшти дали сте вие обавестени која е причината, што имате да ни кажете во врска со тоа? Тоа се секој пат сензитивни работи за објаснување околу причините. Информиран сум од пред неколку дена, се разбира, како и другите надлежни. Од она што го видов, случајот беше од надлежните институции документиран. Че не стануваше збор за импровизација. И тоа поради природата на работата не можам понатаму да коментирам. Има рок да напушти државата? Има рок, мислам дека рокот е 7 дена. Значи при тоа се водеше сметка и од човечки аспект, не само да водиме сметка за дипломатската конвенција, да не биде тоа преку ноќ. Тие луѓе имаат и семејства, имаат и други интереси, не е хумано да постапуваме на таков начин. На 27-ми се сретнувате со Радев, одите потоа за Рим. Кои се вашите очекувања од средбата? Што ќе разговарате? Ќе има ли поместување? Ние не одиме на заедничко патување и средби во Ватикан, кај папата не одиме затоа што одиме да го решаваме спорот. Негов предлог беше од пред месец дена, дали би било добро, јас мислам дека е добро, со бугарскиот државен авион, да ја собере целата делегација од кај нас, од Скопје, да продолжиме, значи мислам дека околу 25 мести имаме со новинари, се разбира, од кај нас, и нивната екипа од прилика број толку, да отидеме заеднички да учествуваме. Тоа го правиме традиционално, значи тоа не е ново, Кирил и Методи е денот. Заради здравствените протоколи кои важат кај папата, не можевме баш на денот да отидеме на 24-ти, ќе одиме на 26 и 27. Мислам дека е еден добар символичен политички гест од двете страни, малку да ја олабаиме атмосферата во пресет на она што понатаму се разбира ќе престои, разговори, преговори за она што е блокада и сите да знаат. Значи не е целта да преговараме, целта е да чествуваме еден од личностите кои дури и во комисијата на историчари не беше спорен, не беа спорни. Председателе, сепак ќе бидете во заеднички авион со вашиот бугарски колега, со оглед на тоа што Бугарија има техничка влада, уставно тој ја води практично владата. Ќе стане ли збор барем малку, иако е темата на денот заедничкото чествување и така натаму, меѓутоа да направите Сигурно ќе стане збор, ама тоа ќе биде неформален контакт, муабет. Не верувам дека ќе има, уште не е планирано да има
да има некакви формални разговори, не затоа што е ситуацијата таква во Софија во моментов со службена влада, туку затоа што председателот таму, како и тука, не ги води оперативно тие разговори. Владите ги водат, ги водеа и така ќе продолжат да ги водат, и тоа се разбира. Ако да кажам дека одиме заедно, таму ќе чествуваме заедно, 2-3 локации, се враќаме заедно и дека воопшто нема да прозбориме за овој проблем, се сигурно дека не е реално, меѓутоа нема да бидат тоа такви преговори. Јас ќе се обидам да останам во оние рамки во кои бев во мојот телефонски разговор со него од пред повеќе месеци. Имавме долг телефонски разговор на таа тема, секој остана на своите позиции, јас тоа го информирав јавноста. Меѓутоа, чинам дека председателот Радев има една поумерена реторика, ако зборуваме за реториката, со која ги објаснува бугарските ставови. Очекувам повторно да биде еден разговор достоинствен меѓу двајца џентлмени. Професор, председател, Може и уште едно така. прашање. Законот за легализација се го вративте во собранието. Процедурата налага ако повторно помине таму, вие мора да го потпишете. Кои се вашите очекувања? Што Од мислите што? дека ќе се случи? Дали ќе дојде пак Дали законот ќе за дојде, не можам, легализација кај не вас можам на да потпис? знам. Значи тоа е комплетно во надлежност на политичките субјекти кои се во парламентот. Прво оние кои се во влада, дали имаат волја, намера тоа да го направат, да го пуштат повторно во процедура, според најавите од премиерот и од министерот за транспорт и врски, тие тоа ќе го направат. Има најави од некои други политички субјекти дека можат со филибастеринг да блокираат, меѓутоа тоа е комплетно во надлежност на собранието. Сега ако ме прашувате за мојата реакција, кога здравје Боже тој би дошол повторно кај мене, уставот е апсолутно јасен. Немам намера да не го прочитам уставот, да изигрувам некаква председател кој има така наречено джебно вето, па да не се произнесувам. Ако тој закон биде изгласан со потребното мнозинство по втор пат, се разбира дека истиот ден ќе го потпишам. И без да бидат прифатени вашите забелешки, затоа што имате Тоа- серија забелешки. Имам серија забелешки од она што го кажа премиерот, ќе бидат земени во предвид, ќе се разговара за нив, меѓутоа тука завршува мојата уставна надлежност. Ако решат со буквално истиот текст да го усвојат, со потребното мнозинство, 61, немам избор. Но нема да ви бидете задоволни. Нема да бидам се разбира тоа, не го напишав само за да бројам дека сум ставил вето на некој закон. Туку после долги консултации со истакнати правни експерти од кај нас, ми беше сугерирано дека тоа е практично неодржливо во неколку позиции. Она што јавноста претпоставам го знае, ама не е лошо да го повториме, во повторната расправа во парламентот, ако дојде до пленарна расправа, таму пратениците може да расправаат или да даваат амандмани само на она што јас сум го напишал во образложението. Тоа се 3 правни основи, да не ве замарам, меѓутоа таа не може на било која друга одредба или дел од законот. Вашите забелешки се уште не се стигнат во собрание, мислам. Моите забелешки се одамна пристигнати во собрание, не знам што понатаму се случува, меѓутоа да, апсолутно истиот ден кога одлучив да не го потпишам, моето писмено образложение до господинот Талат Джафери беше истиот ден попладнето во собрание. Ви благодарам многу. Молам.